кога светот и ние се соочивме со резултатите од тоа што се случи во Република Турција, од двата страшни земјотреси, немавме сомнеш и немавме трошка двумење дека треба да одговориме на повикот за помош и поддршка. Затоа што Република Турција е нашата пријателска земја, со која ни изминатите години соработувавме во различни прилики и ја имавме секогаш нивната поддршка. Во координација со председателот и со началникот на генералштабот, одлучивме дека треба да ги испратиме најдобрите, најобучените, најподготвените за справување со една ваква комплицирана и навистина тешка задача – извлекување и спасување на она што можеше да се спаси. Ви благодариме што го спасивте младиот Сулейман и што му дадовте шанса да прерасне во успешен млад човек. Ви благодариме за вашата пожртвуваност и што покажавте дека секогаш сте подготвени да му служите на нашиот народ, да ни да помогнете и на пријателите кои ќе се најдат во неволја. Затоа, одлучивме дополнително и покрај се што правиме и се залагаме за ваш, за вас, да ве наградиме со дополнителна исплата од една просечна плата. Знам дека тоа не ви е достигнување. Знам дека она што вие го имате во вашите срца не се купува. И затоа, секој ден и со секоја ваша наредна мисија не правите уште погорни. Во моје име, во име на Министерството, армијата, во име на граѓаните, ви благодарам за оваа успешна мисија, ви благодарам за вашата пожртвуваност и знаете дека секогаш не правите горди. Нашите мисли, нашите молитви се со турскиот народ и како и досега, ќе продолжиме и понатаму да помагаме. Ви благодарам.